Следејќи ги приоритетите кои ги дефиниравме од самиот почеток, изминатите години работевме, градејќи го Берово како посакувано место за сите и секојдневно подобрувајќи го животот на сите генерации. Трудот и напорната работа резултираа со многу реализирани проекти, подобрена инфраструктура, подобрени услови за живот и попријатно место за престој низ модерен развој кој нуди ефикасно и ефективно искористување на ресурсите, што треба да донесат квалитетни резултати кои ќе траат. Низ дефинирани приоритети го унапредувавме општествениот живот, работевме на подобрување на условите за живот, креиравме нови содржини и секојдневно градевме убава слика за Берово, која туристите, понесувајќи ја со себе, придонесоа кон зголемена посетеност и кон сѐ поголем интерес за престој. Оваа година реконструирани се многу улици во градот и во населените места, пешачки патеки, изградени се водоводни и канализационни мрежи и олеснет е пристапот на жителите до нивните семејни куќи и имоти. Грижата за подобрување на јавната чистота и комуналната инфраструктура беа неизоставен дел од убавата приказна за Берово, што беше и причината да се закитиме со епитетот најеколошка општина. Успешната прекугранична соработка ни овозможи градскиот кеј да стане пријатно место за одмор, рекреација и уживање со понуда за сите генерации. Грижата за старите лица е на највисоко ниво, при што обезбедени се 10 нови легла за корисници, а започнавме и со нова услуга преку која 60 стари лица добиваат грижа во своите домови. Наши најголеми партнери во реализацијата на проекти беа Швајцарската агенција за развој и соработка SDC и UNDP, преку кои се унапредени грижата за најмалите, кои добија четири нови занимални за попријатен престој, унапредена е грижата на старите лица и за прв пат, после долги години, противпожарната заштита. Новата противпожарна опрема за справување со шумски пожари ќе придонесе за заштита на шумите во Малешевскиот регион, а преку набавката на ново возило за справување со природни катастрофи, ја унапредуваме противпожарната заштита и заштитата од природни катастрофи и убедливо вложуваме во ресурси за справување со елементарните непогоди. Подобрувањето на енергетската ефикасност, набавка на нови технички средства и опрема, реконструкција на општинските објекти, станаа секојдневна работа на општинските служби, преку што се подобруваат условите за учење во основното и средното образование и условите за работа на општинската администрација. Го градиме Берово како поволно место за сите и секојдневно работиме за подобри услови за живот и унапредување на општественото живеење. За реализација на сите активности, голема е поддршката од целиот тим на Општина Берово, општинската администрација и сите соработници кои својот професионализам секојдневно го ставаат во служба на граѓаните. Продолжуваме и понатаму да го градиме Берово преку проекти кои ќе ги реализираме по приоритет, секогаш транспарентно, отчетно и неуморно, со единствена цел подобрување на животот на сите граѓани и развој на нашето Берово.